Ова е парче стара хартија. Има вредност, фрлете го таму каде што може да се рециклира. Стара хартија станува влошка за јајца, односно нов производ кој што има понатамошна употребна вредност и повторно може да се рециклира. Во моментов сме во имплементација на нова опрема која што може да прави industrial trays или индустриски влошки, онаму каде што се пакуваат разноразни производи за општа намена, а се пакуваат во хартиена влошка или во хартиена опаковка. Нашиот производ ги заменува производите кои што претходно беа направени од стиропор, односно од синтетички материјали, кои што имаат многу долг век на распаѓање и кои што не се пријателски настроени кон околината. При набавката на новата опрема и во текот на имплементацијата на истата добивме грант. Грантот се однесува на системот за преработка на хартиената пулпа, односно на рециклираната хартија, и самиот грант ни помогна полесно и побрзо да ја имплементираме технологијата и техниката на работа во новата опрема. Нашата визија и мисија од почеток беше целта да бидиме што е можно повеќе зелени. Под тоа зелени подразбираме да користиме енергија од обновливи извори и да ја рециклираме хартијата или отпадот од пакување во целост кај нас. Нашата компанија има нула отпад од сопствени извори, затоа што се што кај нас се употребува е стара хартија и таа подлежи на рециклирање во нашите капацитети за рециклирање тука.